Зоран Заев ги доведува животите на граѓаните во опасност. Власта две недели крие дека во Македонија има случај на антракс. Министерството за здравство и Агенцијата за храна и ветеринарство вчера признаа дека две недели криеле дека во има заболени животни на антракс во Кичевско. Стручните тимови од Факултетот за ветеринарна медицина и Агенцијата за храна и ветеринарство несериозно ја третирале винатата овца од антракс, па наместо да преземат сите заштитни мерки со цел обезбедување на подрачјето, тие нестручно земале мостра како да се работи на случај на ентеротоксемија, при што крв и други телесни течности завршиле во почвата, пишуваат денес медиумите.